Конечно заврши главната расправа по предметот познат како Тврдина 2. Ги изведовме сите докази, материјални и вербални, така што остана уште да се дадат завршните зборови пред да се заврши комплетно судењето. Како очекувате да заврши? Ние сме убедени дека ќе добиеме осудителна пресуда и токму затоа го поднесовме обвинението. Имаме цврсти и материјални и вербални докази. Сите докази се во прилог на теоријата на обвинителството, така што уверени сме дека обвинетите ќе добијат осудителна. Може ли мало појаснување околу доказите, бидејќи бевме на што точно се случуваше во тој дел, видовме дека реагираше. Во која смисла? Па околу делот на барањата што им беа одбиени за дополнување на докази. Да, малку кратко толку што може да се Да. Од страна на обвинителството беа приложени како докази, дополнителни докази, во смисла да се потврди дека ова јавно обвинителство е стварно надлежно за овој предмет, односно дека се работи за предмет кој што е поврзан со незаконското следење на комуникациите. Ваквите докази беа прифатени од страна на судот и изведени во текот на доказната постапка. Одбраната од нивна страна имаше побарано како докази да бидат изведени дел од списите кои што се веќе уништени, со тоа што наведуваше дека истите треба да бидат прибавени од други организациони единици. Ние се спротивставивме на ваквиот предлог, имајќи предвид дека во конкретниот случај важно е дали се тие уништени и дали обвинетите ги уништиле, а не е важно воопшто дали постои таква втора или трета копија, затоа што за тие копии пак одговараат вработените во државните органи кои што се задолжени со таквата документација и од тие причини верувам дека и судот им го одби предлогот на одбраната, така што, како што кажав веќе, ја завршивме доказната постапка. Значи има копии од тие документи што се уништени на други места, на други локации? Видете, не би знаеле, можеби има, можеби не. На дел од нив со сигурност нема, затоа што се исклучиво документи кои што се создадени во рамки на управа, да, одделот за оперативна техника при Управата за безбедност и контраразузнавање. За дел од документите можно е да се најдат известни списи, меѓутоа тоа е од ирелевантно значење за овој предмет, бидејќи значајно е тоа што постапувано е од страна на службени лица спротивно на законските прописи.